Секојдневното вдишување канцерогени честички значи болест, но и смрт. Повеќе од 3000 луѓе годишно умираат како резултат на загадениот воздух во Македонија, предупреди Европската агенција за животна средина, која во последниот извештај ја прогласи Македонија за земја со најзагаден воздух, а заедно во група со Косово, Србија, Унгарија и Бугарија е на врвот по бројот на смртни случаи по глава на жител. Смртноста во Македонија е повеќе од двојно повисока од европскиот просек, кој е 60 прирани смртни случаи годишно на 100.000 жители. Во Македонија на 100.000 умираат 125 луѓе, говорат податоците од Светската здравствена организација. Според Институтот за јавно здравје на Македонија, пак како последица од загадувањето годишно умираат околу 1400 луѓе. Оттаму посочуваат дека бројките се разликуваат, бидејќи се користат различни методологии. 25 до 30% од општата смртност во државата и во селектираните градови, пред се во Скопје, може да се должи на аерозагадувањето. Во овој случај во бројки, ако е 5500 општата смртност, значи околу 1000, 1300, 1400 биле во Скопје, зависи која методологија применува. И уште пострашно, големо оптеретување за децата, детските болници се преполни, на таквите слаби имунитети се надоврзуваат бактерии, приеме бронхопнеумоники, децата пнеумони, детската болница во Козле е преполна. Земајќи ја статистиката од Македонија, може да се спасат повеќе од 1000 животи, доколку успееме аерозагадувањето да го доведеме до европските стандарди, вели професор доктор Драган Ѓорѓев. Ако дојдеме до нормата на Светска здравствена, можеби 70-80% од овие луѓе нема да умрат. Нивниот животен век ја скратен за околу 20 години, 20-30 години. Тие подоцна би умреле, кој би им го овозможили оној воздух кој што е прифатлив и за Европската унија. Според Ѓорѓев, тоа што нема тренд на намалување на смртни случаи, покажува дека не се прави ништо конкретно и организирано на ниту едно ниво. Немаме ништо организирано направено. Значи, таа бројка не може да падне, посебно ако земеме во предвид дека нашите градови се во една котлина, значи метеоролошките фактори не ни одговараат, природните фактори, тогаш не може да падне ако не направиме нешто организирано. Доколку хармонично и системски сите чинители во општеството заедно делуваат за намалување на аерозагадувањето, бројот од околу 1400 смртни случаи годишно ќе се намали барем за половина.